Поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добро-овте во ново видео. Денеска, луѓе, правиме коментирање и реакција на Велиновски на врвот, така да мислам дека не е тој на врвот, јас сум на врвот, иначе ме гледате со лилава, розева, не знам како е јас. Да, луѓе, денеска ќе искоментирам. Пред се, јас никој не хейтам доколку мене нема да ми се свиѓат, и плюс ја истата сега пред 20 минути, кој што ја спуштав јас песнава, пред 20 минути и имаше околу 120 прегледи, па би требало да е окей, ако ништо друго. Немојте да речите, доколку мене нешто не ми се свиѓа, ти го хейташ, ти направи поубаво, па кажи ми, па ова, па она, и немојте ме хейтате, и немојте да ми го, окей, има помали деца, иначе ќе кажа. Лол, да, едноставно не хейтам. Јас кажав и во претходната реакција на Марче, DJ Боно, кажав дека тие и да направија 5 секунди песна, јас ќе речев, или 15 секунди, јас ќе речев секоја чест. Се потрудиле, едноставно. Така, јас видов official трейлер, како беше тоа, и ми се свиѓаше тоа едитот што беше, така да, да видиме мојот брат Велиновски што го хейтав, лол, не го хейтав, се зезам, ту, така некој мали проблем имаше. Окей. Окей. Добар е, да, сега. Стоп. До сега ми се свиѓат баш. Ми се свиѓат реално, ова што бучит Ламборџини, ова е fucking јако. Секоја чест, ова што му има текнато е скроз окей. Едитов и све тоа ми е за сега окей, многу, многу ми се свиѓат. За сега овие 10 секунди. Та, ајде да видиме. Спремни? Да? Тоа е тоа. Окей. Очекувам да изгрмит. Се шетам наоколу. На некој тоа му смета. Знам дека на сите сум ви главна мета. Сега со бројките, јас високо го летам. Не знам кога кај вас на ното ќе слетам. Еј, никад нема од вас да бегам. Еј. Окей, за сега, што знам, за сега би дал една четворка, петка, од 10, од 0 до 10 ќе кажам што ми се свиѓат. Окей, реално, изгледаат супер. Овие глич ефекти изгледаат многу, многу јако, ама не треба според мене да се стават на секои 2 секунди. Сега, мислам на секои 2 секунди, тој не ни престана да ги онакви, да ги тргат, туку нон-стоп она беа тие глич ефекти. Тоа малце не ми се свиѓат, звуков не ми се свиѓа што се менвит, ама окей звучит. Реално е добро. Добро звучит и текстов што е напишан, така, така, на петка давам за текстов. Што знам, петка реално. Затоа што нема некој вау рими, нема некој ритам, она, знаеш, да те хајпни, уу, да речиш, да, нема која, знаеш, да те хајпни малце, туку е нешто најобично, така да, одиме. Само високо на врвот ќе седам. И вас доле од врвот ќе ве гледам. Или џабе назад нема. И многу не ми се свиѓа што е во типот на сега ќе ве гледам. Знаеш, она, ко изморен да е. Брат, застани пред камера. Сега ќе ве гледам. Ву! Саќаш нешто хајп, едно друго направи. Затоа што глупо е да си, на пример, сега ќе ве гледам. И како што нема некој баш скроз специјален едит, мислам, окей, окей изгледа. Ама како што нема нешто специјален едит, изгледа во типот на, знаеш, скроз изморен и тоа не ми се свиѓа. Едноставно треба да си во позитивна, да речиш, јас сум сега позитивен. ХИВ позитивен. Никој не разбра, ама ајде. Да ме добивате, кинеме, кинеме јако, али стварно сега се прашуваш како. Ко зборевте се за мене гадно, сега сите ме барате ладно. Ем сум тука јас, тука ќе бидам. Никад нема да престанам да снимам. Знаеш, на југот доминирам. Јас доминирам, брате. На врвот сме сега. Успехот не ни бега. Што и да кажеш, ништо мене не ми мења. Џабе тие се, на врвот сме сега. Престанав со работи кои ги сакам, за да можам врвот да се качам. Не можам да се сменам, ама можам. Стоп, значи не коментирав едно подолго време. Кул едит. Знаеш, она не е вау, ама е кул едитов. Овие глич ефекти многу замарат, едноставно, реално, така би требало малце да ги смалит, знаеш, она, да ги стават, на пример, на секои 15 секунди. Тоа ќе ми се свигаше доста појќе, да ги имаше така стаено. Ама добро, окей, окей изглед, песничево како песниче, јас не би го слушал секој, она, секој ден, знаеш, по 10, 15 пати, ама би го слушал, она, малце поредовно, да речам, еднашка во денот, колку да видам како напреднуват песнава, дали со појќе пати слушање би ми се свиѓала. За сега една шеска, реално. Значи, не го хейтам сепак, јас да кажам и 15 секунди да е песнава, јас ќе речев браво. Секоја чест. Успехот да го сменам, џабе ти што и да кажеш, не ме нервира. Знаеш дека у моментот едитирам, знам дека сум Едитирам, а тој не го едитирал спотов. Брат! Дон твој, после ова ти ќе викаш: Сори, сори, ама се спори. Кога се појавувам, сите ме знаете. Кога си од Сите ме знаат како Дино, дрого, дрого, дрого. Штом ќе ме викат, вика. Е него, е него. На тоа ме потсети она кога го кажа се ова пред малце. Не запамтив текстов затоа што не ја слушав претходно песнава. Сите се жалите. Идем лудо, сите на мене се лепат, сите у моментот моја песна ја пеат, џабе ми зборите, памет не ми солите, се гледа дека сите вие љубоморите. Никако душмани не се давам. Сега во моментов еден газ давам. Знај дека ова што го Океј, за сега заклучив дека е солидна песнава. Значи, тоа го кажав и претходно. Ама е океј, реално песнава. Едно не ми се свиѓа што истиве оние, како се викаат, бек вокали ги имат, на пример, она, знаете, скр, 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 ништо појќе. А не го имат она во типот на еј, ву, океј, ова, она, тоа го немат. Само едно исто јас слушам. Скр, скр, скр. Толку. Јас тоа само го слушнав. А ова друго што го кажав, еј, ву, како беше после тоа? Океј, едно друго, сееш, други бек вокали јас не слушнав. Само е некој пат дуплирано, намалено да звучи како бек вокал, ама е океј, реално. Е чесно, ова што го правам, знај дека не е лесно. Сега те ставам тебе во тесно. Океј, заприметив нешто. Не знам сега колку грешам, да не грешам душа. Шо е работа? Пишеше онде као текст Велиновски. А уствари долу во опис видов јас дека пишит текст Марче МГ. Сега не се знае кој го правел текстов, ама очигледно не го правел Велиновски. Затоа што пиши во опис на видео, пиши Марче МГ, тоа треба да си го смените или ако е сменато, не знам. Немат како да се истам тука. Да, луѓе, поддржете го братот мој од Прилеп, мислам дека, не знам од кај. Лајкнете, сабскрајбнете, станете Ники Кикс, најака фамилија во Охрид и пошироко. А ние сега со тоа видео и РПП, па и р.